Рано почнал. Ме фати насон. Леонида, лежиш, а со куршум не си погоден. Кој би рекол дека ѓубриш од болест? Кај си? Што се случува таму? Ме слушаш ти заклетва извеана? Утре дојди порано. Го нема? Добар ден, Пертер. Што правиш? Добар ден. Ги подготвувам бурињата за ново вино. Ќе продаваш вино, а? Никогаш. Го правам за своја душа. Уште ли можеш да пиеш? Не сум јас како некои старци во мојот комшилок. Леонида, не слушаш ли? Што ти значи старец? Го изгубил слухот. Ајде. Ајде, Машко. Ајде, Машко. Ајде. Ајде, Маш, ајде. Добар ден, Леонида. Добар ден, луѓе. Навистина ли не слушаш? А? Ма ако, го слушам, само ако, нека си изборува. Ако не слушаш, да ти го повикам доктора. А бре, ајде да побрзо, ќе ни замине камион. Добро, жено. Кај сте пошле вие? А? Насуд. А, насуд. Ме тужи соседот Менде дека сум му го украл волот. А тој намерно го пуштил во мојата нива и се ми уништи. Му дал нешто па беше како лут. Ама има да ја плати сета штета. Ами што? Нели ти реков, бре, да не пушиш? Добро, добро, жено. Ајде, довидување. А за стомак? Најдобар е чај со нане. А не, бре. Не ме бори стомакот. Не. Ајде, Брешко. Ајде. Леонида, пак праќаш по доктори. А погледи на нас. Пушкар Ѓосар. Здраво, Пушкар Ѓосана. Здраво, момче. Кај си пошол? А? Во кафеанчето Црешовото топче. Таму навраќа Катили Димко. Оној што во наше време беше во Беаскулет, па избега. Секоја ноќ доаѓа таму на магаре. Ај здраво, чуваро на ордановото чекмеш. Да пратам ли селени да те бараат по ендеците, а? Да пратам ли? Ме слушаш ли, момче? А?
Пијан идам. Пијаница. Мрдни бре пукнал да не пукнеш. Никому ме сен Джозеф. Дојди. Добра вечер. Добро вечер, Леонида. Добро вечер. Сакаш готка? А, не. Го чекам Пертефа. А вие се враќате од суд. Аха, јас го тажам. Улови се. Ајде, оди си дома, ајде. Пијаници. Судијата ги измири, а тие го продадоа волот и честеа секого од селото што ќе го сретнеа во градот. Ајде, оди дома. А што би правеле друго со таков вол, што сака да не скара? Лека ноќ. Добра ноќ, Леонида. Лека ноќ. Ајде, комшија, признај дека си го украл. Не, комшија. Намерно го прати твојот вол да ми го изгази посаденото. Дај. Судијата рече дека може би отишол да ја бара твојата крава. Зарем судијата не знае подобро? Знае. Тогаш, ајде да пееме. Така те сакам, комшија. Пијанида од град. И тогаш во вечерината на летниот ден, Ордан Пиперката после долга престрелка со потарџиите, затворен... После долга престрелка со потарџиите, затворен со четата си во куќата на својот пријател, почна да фрла низ прозорецот перници и јоргани, и потарџиите, мислејќи дека комитите сакаат да излезат, пукаа вон. Ордан Пиперката се смееше и ја фрли низ прозорецот печката полна со запалени партали. Се направи голем чад и потарџиите, верувајќи дека комитите во куќата се запалиле, престанаа да пукаат. Ордан Пиперката со четата од задното портиче бегаше. Здраво, ноќна стражо. Здраво, момче! Знаеш кого го сретнав? Улязи мага. Укацак. Сакаше да дојде, да те посети. Ама момчето го одведе. Одеднаш сакаше по добродолив. Те поздравува и те поканува на визита. Укацам ги. Лека ноќ, ноќна стражо.
Добра ноќ, момче! Здраво, момче! Значи пак трчиње по џадето. Некогаш си ти можеш да трчаш брзо кога и при тага те гонеш. Тоа беше време кога луѓето ги оставаа своите пријатели во незгода. Зборуваше дека можеш сам Јас чекам на местото 3 дена. да го заборавиме тоа. Ти почна прв. Долга историја е тоа. Сега морам да ја одржувам својата снага. А судбината? А што ако ти е судено да умреш пред мене? А? Судбина. Оде. Здраво, попче! Слушни ги зборовите Божји и покај се. Не завидувај му на ближниот свој и не посакувај ја неговата смрт. Оти, То зборуваш ти, бе, попче? Господ гледа се. Кога твојот комшија и пријател Леонида ќе го напушти овој свет, ти ќе останеш сам. Помисли на него пред да потемнее сонцето и месечината и звездите. Ќе дојде ден кога ќе ја затвориш уличната врата. Ќе се намали шумот на млинот. Кога ќе стигне пењето на птиците и ќе запрат звуците на песната. Кога патот по угорнината ќе ти биде тежок, а секој излегување тешкотија, а бадемите ќе цутат. Помисли на него пред да се скине сребрената нишка. Слушај, попче, мисли ти на твојот греб. Каков греб? Господ се гледа, ама гледам и јас. Господе, залудни се зборовите мои. Пертев не излегува из отринава. Може би нема да излезе. А? Ке излезе. Не може да издржи да не ми се покаже. Не чека. Ама нема уште да излезем. Нека се прашува каде сме. Да не умрел. То го знаеш. Би можела да отидеш да погледнеш. А не. Вака еднаш го чекав 3 дена. А тоа беше нешто друго. Ајде, иска. Го ставиш. Поаѓај. Еве го. Значи нема ништо. Дај да јадам. Најпосле ти текна, ке се оладаше јадењето.
Ова Пертев би го одиграл поинаку. Ова е Пертев. Јано, одбележи го тој куршум. Нему Господ ќе му одреди страшна казна. Зошто бре, попче? Грешник е тој. А? Господ гледа како тој ве предизвикува. Господ се гледа. Господ ништо не гледа, попче. Леонида, зарем и ти хулиш? Јас од татка ти Боро, лесна му земја, 50 години пиев и при тоа хулев на Бога. Но никогаш не се осудил да ми држи проповед. А небото е, фала Богу, широко. Има место и за Господа, и за мене, и за Пертев. Уште еден. Јано, уште еден. Попче, кај си? За момент ги упатив своите мисли на Господ. Симни ги тие твои грешни очи од неа. О, не. Јано, не бележи. Ова не е Пертев. Е него. А не. Не е тоа тој. Кога тој се враќа од лов, ја носи пушката како стап и го пушта загарот слободно. Не е тој. Сега би требало да се врати. Ако фрлал како во старите времиња со 2 куршума, ќе погодил 2 пати. Е него. Види, не е лошо. 2 зајака. Пертев! Тој е ова! Ќе се тркам со Петар и со Павле од соседното село. Ова заради мене ли го смисли? Осниваме друштво на стари гимнастичари. Ни треба само судија, па да ја започнеме својата прва трка. Клади се на мене. Ме погоди. Дај ми ја пушката. Каде бре сега? Што се случува овде, а? Оди не распрашувај. Трка на стари гимнастичари. Ај, оди, не се разбираш. А ние? Оди. Пак насот. Овој пат ќе го добие своето. Има да плати. Мајде побрзај кога ти велам. Ајде Добро заминувај. Јас ќе си одам. Побрзај. И внимавај да не паднеш некаде. Кога ќе почнеме? Сега, ќе видиш. Спремни! Што е? Ништо. Баш ми е гајле. Браво, попче, браво! Што ви е вам? Што име ним? Зошто не дојде ноческа кај старата воденица? Те чекам.
Кога би го раздал сиот овој имот, кога своето тело би го предал да изгори, кога би имал сила на вера, така што би можел ридови да преместувам, а љубов би немал, би бил ништо. Нели ми веруваш? Значи ли ова попче дека ме сакаш за жена? И пак почнуваш, а? 3 дена те чекам! 3 дена! Рајде, бе. Ај, ќе видиш ти со ова. Ајде, дај. Имаме ти и јас уште време. Изгубив. Јас му реков, Улови мажи. Не барбори. јас добив па го честев. Само не знам како. Нели ти реков? А? Будала. Не барбори кога ти вела. Го нема. Сигурно е во некој ендек. А може би паднал во реката додека поминува преку мостот. Погледни дали доаѓа. Го нема. Го нема. Ајде, излегувај. Како што се договори. Ајде. Ајде, Пенјо. Свирете, свирете. Ајде. Што е сега ова? А? Ништо не се гледа. Брзо! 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 Тоа е Пертев. Како во старите времиња. Во Битула 908 година. Аха.
Уште ли не спиеш, пушко скршена? Старечка не соница ли те фатила, а? Мислев дека си умрел. Што? Јас да умрел? Умрел. Муља си мага, седел на брегот по дрвета и таму умрел. Дувал ветрец. А беше окрцом. Окрцом. Стивнете, ќе го разбудите селото. Нека се разбудат. Ајде. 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 Знам ја што зборуваат тие. Сум шетал ноќе по селските сокаци, сум тропал по калдрмата, а бабите мислат дека сум вампир. Зборуваат, сум јавал ноќе на магаре, а на самарот ми гори огин. Сели е во ред со тебе, момче. Што сакаш да кажеш со тоа? Ништо. Ништо. Игуменијата Пенелопа те поздравува. Некој рекол дека си пред смрт. Од два е разумен. И реков дека ти уште долго ќе живееш. Фала ти, убаво си рекол. Лека ноќ, испукам фишек. Лека ноќ, тродневна изневеро. Колку звезди на небото, пушки ќе фрламе, ти Киро Марие, те спина ќе ја градиме, никој да не знае. До гледање, Горо Дабова. Пролет дојде и пиленце во планина пее, зелени се и тревата, слива се белее. Зелени се и тревата, слива се белее. Еј, Леонида! Станувај! Станувај, војводо! Четата те вика. И доаѓа будилникот. Леонида! А Пелистер уште црнје како гарван. Галичице по сестримо, сестра и најверна. Галичице по сестримо, сестра и најверна. Леонида! Затруби боријата! Жив ли си? Жив си, само не се јавуваш. Леонида! Судбината. Безден ги спомнуваше оние 3 дена што ме чекал. Пушка Арѓосана. Ме разбирате ли ви или не, а? Велеше, ми било судено да умрам пред него. Ајде бре. Велеше, не можело да се избега од судбината. Судбината. Разбирате ли? Така ни било пишано. Што има тука? Чуте ли што рече попот, а? Че кмежето сега ќе го чувам јас. Пушка Арѓосана. Судбината. Како правиме? Така ни е пишено. Што има тук? Здраво, Пертев. Честито. Здраво, живот, Сане.
тогаш, во вечерината на летниот ден, Ордан Пиперката, после долга престрелка со потерџиите, затворен со четата во куќата на својот пријател, почна да фрла низ прозорец перници и јоргани и потерџиите, мислејќи дека комитите сакаат да излезат, пукаа во нив. Пушка рѓосана. Готов си. Јас готов. Попче, речи му на овој пијанице да си оди. Добро. Ајде, збогу, момче. Да си ја скршиш ногата. Попче, не сакам да се исповедувам, ама сакам нешто да ти кажам. Нешто што Леонида не го знаеше за оние 3 дена кога ме чекаше 905-та година. Дојди. И затоа си останал 3 дена, а? Зарем тоа не се проштева? Не. Тогаш прости ми.